Три лица се повредени во сообраќајната незгода што се случила синоќ околу 22 часот и 30 минути на крстосницата на улиците Илинденска и 167 во Тетово. Во незгодата учествувале три патнички возила: Голф четворка со тетовски таблици, управуван од 28-годишен жител на Шипковица, Голф тројка исто така со тетовски таблици, управуван од 26-годишен тетовец, и паркиран Форд со тетовски таблици, сопственост на 52-годишник од Голема Речица. Во несреќата, возачите на двата Голфа и 27-годишна сопатничка од едниот задобиле телесни повреди. По укажаната лекарска помош задржани се во Тетовската клиничка болница. Извршен е увид и се утврдуваат причините за несреќата. Првично, тоа е недавање првенство, додека материјалната штета се проценува на 80.000 денари. Сообраќајна незгода и на локалниот пат во Гостиварско Здуње. Вчера попладне околу 18 часот матничко возило БМВ со гостиварски таблици, управувано од 20-годишен жител на Равен, загубило контрола, излетало од коловозот и удрило во ѕидот куќа, а потоа во паркирано возило Голф со гостиварски таблици, сопственост на жител на Трново. Возачот на БМВ-то и 24-годишниот сопатник од Равен задобиле телесни повреди и пренесени се во гостиварската болница. По укажаната лекарска помош, сопатникот е пуштен дома, а возачот е префрлен на скопските клиники. Првично, причина за незгодата е неприлагодена брзина според условите на патот, а вкупната материјална штета се проценува на 100.000 денари. 67-годишен жител на Теарце пријавил дека вчера околу 10 часот на улицата Маршал Тито во Тетово на излегување од менувачница го пресретнале три непознати лица. Тие се втурнале во него и од џебот му одзеле 300 евра и 6.000 денари. Со одземените пари избегале кон центарот на Тетово. Се преземаат активности за идентификување и пронаоѓање на сторителите.